Денеска се одржува 15-те реви на песни, музика и игри. Присутни се на денешнава активност претставници од градовите Битола, Ресен, Крушево и Демирхисар. На денешнава активност на песни, музика и игри се пеат и свират песни од цела Македонија. Исто така, за овој ден е значајно што овие средби ги организира Сојузот на здруженија на пензионери на Македонија. Денеска е прилика да пензионерите од повеќе градови се сретнат и се дружат заедно со песна, музика и игра. Со тоа тие пренесуваат и обичаи од нивните средини. Значи, можам да кажам дека постои голем интерес, само од градовите Ресен, Битола, Прилеп, да речем Ресен, Битола, Крушево и Демирхисар има присутни околу 200 претставници, додека сега ќе можете да видите, салава скоро е преполна. Може да кажам дека постои голем интерес за оваа активност на пензионерите. Тие на денешново дружење си разменува мислења за минатото, сегашноста и иднината. Можам да кажам дека ова претставува еден значаен дел од дружењето на пензионерите. По 15-ти пат пензионерите од повеќе општини се дружат тука во Домот на културата Марко Цепенков, така да секогаш и даваме огромна поддршка како локална самоуправа на Здружението на пензионери, во чија организација е ова. Претставува едно од најактивните пензионерите, значи во нивните години продолжуваат и понатаму да презентираат македонската традиционална музика, мелос, народни игри и така натаму. Така да тоа е добро, бидејќи со тоа не само што се прават активности од страна на Здружението на пензионери, туку исто така се овозможува дружење и запознавање на пензионерите од други градови со нашата општина.